Започна реконструкцијата на улицата Илинденска во централното градско подрачје. Екипи на ЈП Комуналец од утринските часови работеа на отстранување на старите и оштетени дрвја од дрворедот, чии корени ги оштетија тротоарите. Се отстрануваше и стариот асфалт. Според планот, оваа улица ќе добие нови дрвни садници на местото на тие што се отстрануваат, реконструирани тротоари и нова асфалтирана коловозна површина. Увид во градежните работи денеска изврши и градоначалникот Митко Јанчев. Ова е најградска улица, улица Илинденска, од Кружниот тек па се до самиот центар. Голема сообраќајница со 15 метра ширина. Рано утрина се организиравме со сите екипи, јавното претпријатие Комуналец, Моја општина, општината, изведувачот Гранит и сите други фактори кои што требаше да отпочнат со работа. Значи, се отпочна со комплетно гребење на целокупната улица и слој, и земање на носечкиот слој, нивелирање на самата улица и отстранување на дрвета кои што беа постари од 50 години, со единствена цел за да можеме да тој дел, од делот на стара автобуска до делот на Лимба, комплетно го направиме со гранитни плочки, проширување на бит зоната и нормално таму веќе имаме тендерирано и набавено нови дрвја, големи дрвја од 4 метра кои ќе бидат засадени и ќе бидат адекватни со претходната ситуација од делот на центарот. Ова е после 40 години оваа улица се реконструира. Знаеме дека е од многу големо значење и од витално значење за целиот град. Затоа почнавме и петок со интензивно работење од раните утрински часови, негде околу 5 часот. Ќе се работи и сабота и недела и очекуваме првиот дел од улицата од Кружниот тек па се до раскрсницата со кај што завршува кај Партизанска, да го завршиме и до вторник да биде овој дел асфалтиран. После тоа одиме во втората фаза од Партизанска па до стара автобуска, каде што ќе бидат заменети и рамниците и тротоарите со гранитни плочки и нормално тука ќе се засадат нови 30 дрвца. Ќе работиме интензивно, еден повик до граѓаните да бидат воздржливи, пошто ова не се работи секој ден, се работи на 30-40 години еднаш, нема да оставиме да деновите ни минат непотребно, него максимално ќе бидеме заангажирани да се фокусираме да оваа улица ја пуштиме во комплетна употреба најдоцна за десетина дена. Се работи за голем проект, колку ќе чини оваа интервенција? Овој проект е негде околу 15 милиона денари, само ревитализирање на улицата во делот на асфалтот. Имаме дополнителни средства, ми се чини околу 4 милиона денари за гранит, поплочување на бит зоната и негде околу милион денара за посадување на нови дрвја и во делот на канделабри и декоративни канделабри за осветлување. Така да бит зоната ќе биде продолжена со канделабри, со подземна инсталација, со наводнување, со жардинери и со садење на дрвца. По целосната реконструкција на Илинденска ќе следи и отворање на бит зоната. Градоначалникот со појаснување за овој нов проект. После реконструкцијата на улицата и завршување на бит зоната, која ќе биде за многу брзо време, меѓутоа ќе мораме да го почекаме и завршувањето на Зелениот пазар и пробивањето на улица Зелен пазар. По таа ситуација очекуваме и наш план е да улицата Илинденска од центарот па до стара автобуска во летните периоди биде во делот на јавно прометни површини и да биде шеталиште за општина Кавадарци и за граѓаните. ИНЕЛ.